Мувата пеачка. Си живеела некогаш една мува пеачка. Си имала таа кочија и шест комарци. Ги запрегнала мувата пеачка комарците и тргнала на прошетка. И така си оди таа по патот долг, по патот широк и гледа како трча едно глувче. „Добар ден, госпоѓо, како се викате?“ „Јас сум мувата пеачка. А ти кој си?“ „Јас сум гризачот на полици.“ „Седни во кочијата, ќе одиме заедно.“ И така си одат тие по патот долг, по патот широк и гледаат како скока една жаба. „Добар ден, господа, како се викате?“ „Мува пеачка и гризач на полици. А вие која сте?“ „Јас сум барската крекачка.“ „Седни во кочијата, ќе одиме заедно.“ И така си одат тие по патот долг, по патот широк и гледаат верверичка на гранката. „Добар ден, господа, како се викате?“ „Мува пеачка, гризач на полици и барска крекачка. А вие која сте?“ „Јас сум скокачката по елки.“ „Седни во кочијата, ќе одиме заедно.“ И така си одат тие по патот долг, по патот широк и гледаат скока едно зајче. „Добар ден, господа, како се викате?“ „Мува пеачка, гризач на полици, барска крекачка и скокачка по елки. А вие кој сте?“ „Јас сум долгоушестиот скокач.“ „Седни во кочијата, ќе одиме заедно.“ И така си одат тие по патот долг, по патот широк и гледаат се шета еден волк. „Добар ден, господа, како се викате?“ „Мува пеачка, гризач на полици, барска крекачка, скокачка по елки и долгоушест скокач. А вие кој сте?“ „Јас сум гладниот волк. Сите ќе ве изедам.“ Го слушнале тоа комарците и полетале нагоре заедно со кочијата, а гладниот волк останал со празен стомак.